Најавата за поскапување на електричната енергија за 7,4% предизвика низа реакции. На социјалните мрежи за утре се најавени протести во Тетово, Гостивар, Куманово, Дебар и Чаир. Арјанид Џафери од иницијативниот одбор во Тетово вели дека протестите се закажани во исто време, односно во 19 часот и со исти барања во сите градови. За утре најавен протест, значи у четврток у 19 часот навечер во на плоштадот Илирија во Тетово. Значи протестот е со цел да се противставиме на одлуката за регулаторна за зголемување на цената на електрична енергија, значи ќе бараме да се врати тоа на место или да се намалува цената пак на електричната енергија особено во време на пандемијата. И со така, значи, протестот е со цел да реагираме против или на монополот на услугите на компанијата ЕВН и нивното неправилно, некоректно однесување кон потрошувачите. Ќе бараме да се укине регулаторна, пошто регулаторна е тело што им служи само на интересите на деловните групи, на компаниите кои продават енергенти. И четврто е, ќе бараме, значи, да се формира некакво независно тело, арбитрарно тело во служба на граѓаните, за да се проверат многуте попаки квалитетот на услугите, на енергетските услуги и така на така. Од иницијативниот одбор вела дека сите учесници на најавениот протест треба да ги почитуваат препораките и мерките за заштита од ширење на заразата со COVID-19, односно носење маски и почитување физичко растојание.